Почитувани, владата на СДС и ДУИ и нивните кадри во Национални шуми го уништиле ова претпријатие. 7 години Национални шуми тоне во долгови, а е претпријатие кое продуцира вредност и може да биде не само себеодржливо, туку и да генерира извесен приход за буџетот. Државниот завод за ревизија во извештајот за работата на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за 2021 година, изготвен во 2023 година, констатира дека се вршело издавање на испратници за исечено дрво без воспоставен регистар, сметководствена евиденција и контрола. Државниот завод за ревизија практично кажува дека не се знаело кој сече, колку и кога, ниту кој плаќа. Со СДС и ДУИ во Национални шуми ова претпријатие дошло до состојба да нема плати да се поделат на вработените. Неспособноста заврши со нив. 100% одговорно за твојата иднина.